Големите верски празници како денешниот Спасовден се рефлексија на она што ни останало од минатото, колективните дружби, седенки и прошетки. Манастирот Свети Спас на Тромеѓето помеѓу селата Драгобрашт и Пеклани ги обединува верниците од источниот регион. Секоја година ги има се повеќе. Тука им е местото за видување, дружба, добро расположение. Токму на овие места може да се сретнат луѓе од различни возрасти и професии. Верата кон Бога ги надминува сите човечки предрасуди. Милоста Божја се чувствува и со самата благодат меѓу луѓето, меѓу самата благодат во храмот, проследена со молитвата во самиот храм. Нека милоста Божја постојано биде со нас, не храбри, ни дава просветување на нашиот разум и ги збогатува нашите духовни сили, за да и понатаму го славиме и се умножуваме. Локацијата на манастирот во комбинација со зелениот сјај од природата е вистински еликсир за душата и телото, а гледката е како во старите добри времиња. Наседнати по зелената трева разговараат луѓе, свират на гајди, ке се заигра и по некое оро, а во исто време котлите полни со манџа го најавуваат сладкиот ручек. Се готви орис, тоа е мрзна манџа, и за да се нахранат гостите кои доаѓаат, дури од Скопје доаѓаат со автобус, пензионери, секоја година доаѓаат. Колку верници очекувате денес на ручек? Па сигурно над 500 и повеќе верници очекуваме, а мета година имаш уште повеќе, по-масовно, обично по Пладне доаѓаат многу верници. Оваа традиција се негува уште од 1948 година, кога е градена старата црква на темелите на катедрален манастир, кој бил центар на околните манастири. Денешниот храм Свети Спас е граден 96-98 година, но се уште не е завршен. 1996 година ќе се удри камен темелник, кој што во 2009 година ќе биде осветен од нашиот надлежен митрополит Брегандички господинот Илларион. Но поради раселеността на нашиот народ, тешко иде, значи, изградбата на овој храм и средства да се многу мали. Како и да е, традицијата, која е составен дел од религијата, се уште игра важна улога во нашето секојдневие. Ја одржува цврсто нишката помеѓу верникот и црквата, а не одржува и нас луѓето како луѓе, кои знаеме да сакаме, да веруваме и да почитуваме.